Идеја постара од независноста на државата, повеќе од 60 години кој како стигне на функција, никако да започне со изградба на хидроцентралата Чебрен. По 14 пропаднати тендери, сегашната влада повторно советување дека 15-тиот обид ќе биде со реализација од британските милиарди и би чинело нешто околу 1,3 милиарди евра. Во врска со изградбата на хидроцентралите Чебрен и Галиште, Министерката за енергетика Сања Божиновска вели дека веќе е поставена рамка и дека се во тек финалните размислувања за финансиската конструкција. Ние имавме една експертска група која работеше неколку месеци и некоја рамка поставивме. Значи сега сме во финални размислувања да видиме колку тоа би изнесувало. Значи дали ќе биде тоа милиарди и 200 милиони, милиарди и 300 милиони. За тоа што ќе видиме точно која ќе биде висината на браната, што се ни е потребно. Кога ќе знаеме точната сума, секако ние сакаме да е наш проект, ќе видиме под кои услови, бидејќи тоа е проект што ќе се гради едно 7-8 години, ќе видиме и условите за плаќање, значи нема тоа да бидат одма што треба да се платат парите, ќе видиме под кои најдобри услови може да почнеме со изградба. Поранешниот министер за финансии, кој во моментот е дел од Вила Водно, упати прашање кон премиерот Христијан Мицкоски прашувајќи го зошто не се изградени хидроцентралите уште кога Мицкоски бил директор на Електростопанство на Македонија. Премиерот, пред да се фали дека во иднина ќе се изградат, добро е да одговори зошто хидроцентралите Чебрен и Галиште како и гасификацијата на термоелектраната Неготино не се изградени уште во време кога беа планирани со проширената и надградена преродба во Столчекори, а кога токму тој беше директор на Електростопанство на Македонија. Да беа изградени тогаш, сега со заемот на Велика Британија ќе се изградат и други објекти. Инаку, идејата за Чебрен започнува со првите физибилити студии уште од 1964 година. Во 1986 година се склучени договори за изработка на инвестициско-техничка документација за Чебрен.